Во период од само 15-тина дена уште една трагедија се случи денеска на патот Кочани-Пониква, која за среќа не заврши фатално. Според информациите од полициската станица Кочани, несреќата се случила рано утринава кај местото викано Бела земја, во која возило Голф со кочански регистарски таблици, управуван од 17-годишен кочанчанец и четворица негови врсници, излетел од патот. Првичниот заклучок е дека несреќата настанала поради недоволно познавање на сообраќајните правила од страна на возачот, кој возилото го управувал без возачка дозвола, заедно со уште четири малолетници на иста годишна возраст. Во незгодата, возачот и сопатниците се здобиле со телесни повреди, од кои еден од сопатниците е задржан во болницата во Кочани, еден поради сериозноста на повредите е пренесен во Клиничкиот центар во Скопје, а останатите сопатници и возачот по укажаната лекарска помош се пуштени на домашно лекување. Во патничко возило пет малолетни лица, сите на возраст 97 годиште. Во утринските часови, околу 6 часот, се донесени во нашата хируршко приемна амбуланта. Две од децата со полесни повреди, КТ и ПК, се пратени веднаш на домашно лекување. Едно од нив е задржано со иницијали АМ, е задржано во нашиот интензивен оддел на хируршкото одделение, кое во меѓувреме е однесено до Клиничката болница Штип на компјутерско снимање. А детето со потешки повреди веднаш во утринските часови е транспортирано до травматологија Скопје, тоа е со иницијали ДА. А детето ФЦ, кое исто беше задржано за испитување, лабораториски и рентгенски, во меѓувреме и тоа е пуштено на домашно лекување. Минатата недела на истиот пат загина 23-годишна бремена жена.